Всекако, Лајчак беа дипломатичен во својата порука, ама мислам дека целта на неговата посета беа да осигурува дека има зелено светло од Приштина и дека тоа е начинот да се настави работа со Белград. Пошто беа велико прашање како да се настави диалогот доколку господин Курти ќе биде тој кој ќе блокира. И со вчерашнјата посета мислам дека Лајчак го добил то зелено светло да ги наставите процеси со Гучич, кој, кој што видовте, се обратил на нација и веќе има подземено чекори да ги убеди, да би убеди српското друштво дека треба озбилније да пристапи во овој процесот. Мислам дека овие денови ќе видиме и голема парламентална расправа во Српското собрање. Преседник Вучич има да се обрати во парламентот и мислим дека тоа ќе биде првиот чекор на тој неки политички сукоп помеѓу него и српската опозиција.